15! Господине професор. Како беше? Да живееме. Да живееме. На здравје. Живее ли, колега? Знаете што, значи, стварно, огромно ми е задоволството. Јас морам да ви кажам, тоа го кажав и во официјалниот дел, што не почастивте со вашето присуство на овој наш симпозиум. Мислам дека симпозиумот сам по себе доби на тежина, затоа што стручњак од ваш калибар до сега стварно не бил присутен во нашава држава. Знаете што, млади, ја кад узмемо све во обзир, со ову лепоту, ову вашу, па, мислам, прекрасну Македонија, и ваше гостопримство, ја ипак мислим да е ужитак и задоволство мое. Па, мислам, стварно ви благодарам, јас, мислам, на убавите зборови. Ја би сакал... Не знам, Охрид е све лепши и лепши, луѓе су з година на годину све организовани, да. И ви сте овај симпозиум тако лепо организовани. Све во ред овде? Ви сте на овај симпозиум што сте дојдени? Могу мало да седнем овде? Да седнем, може мало? Да. Од Хрватска, професор. Ти си професоре, здраво, да, Климент си, здраво. Здраво. Се знаеме, ние си идел тука да ти со градот. Да. Како вам се допада овде Охрид? Лепо е? Па само што смо о томе причамо. Ову лепоту, ову ја нисам нигде видео до сада. А нема, бе, не, ниту па ќе видиш негде, не, сите што идат овде, тоа ми го кажуваат овде. А вие на шо сте дојдени, вие шо имате овде? А ми смо овде били на овај научни скуп. Заш бе скуп се, од една страна го фалиш Охрид, викаш, заш бе, код вас таму Далмација да не е поевтино, ама. А немојте вака скуп. А не, абе, ова у Бајне нека се најди, нигде ја нема, маре. Нисам то мислео, нисам то хтео речи. Добро, не се разбира се, знаете, како охридскиот дијалект малку. Овде ќе има то, што кажеш то за туризам, што е. Овде тек ќе да буде, така то Европа кад нас приме заедно со вама, ако или каснije мало, знаеш што ќе биде то? Овде вака сеа Холанѓани како имат, и мало што ширимо на тоа Холандија, него и од Украина, нек ние, не знам, ти чу, нек ни, ами, од Украина дојдоа ми туристи, вака ќе имало украинки. И бев ја на тој скупон, био сам на онај, на тај, то... То сам видео на вестима е било, да. Не, добро, тоа што кажа, не е баш за украинките, мислам, не, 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 јас сум велем, дајте бе, ми со Украина увек сме имале ние со украинки во овде, и викам, заш да зимаме туристи од украинки, са да рукомет да играт у Кометал. А земите имат и овде, кај нас што има, имаме ноќни барови, знаеш какав ноќен живот имат овде? Абе, лепота. Добро, не го замарај човекот. А не го замараме. И велам, нека игра дење ракомет, навечер ќе иставиме мрежине на тоа стативите, нека вежбет на шипкине, ноќни на барови да се работат, бе. Абе, што ми убаво, како ги видам со... А што сте вие по струка, што сте вие? Професор, ти, професоре, по што си професор ти? Па јас сам знанственик, јас сам физичар. А, физичар ти, и електроничар, да. Ја, да ти кажам, кога ќе гледам на квизојна, кога ќе гледам физика, најповеќе ми оди. И дома со жената не си викам, знаеш, какви све прашања што, они појма немаат. Ти знаеш ја на кој? Ако све, и ти си физичар? Па и јас. И ти си, ајде да ве прашам јас еве вас. Кои сте де? Што е најбрзо на светон? Ме разбираш? Како? Најбрзо на светон што? Што е најбрзо? Најбрзо, да, најбрзо. Најбрзо на светот што е? Али знаеш да те видам. Добро, ја вам одмах могу одговори. Тоа е наш Никола Тесла е то доказал још пре многу година. Никола Тесла не е брз, какви атлетичари има. За брзина те прашувам, не за... Светлост, светлост, штовани господине, е најбрзо на се. Светлост, да? Она кад притиснете дугме, она брзином од 300 000 на сат стигне одмах до вас. То е, то Или светлосна година, уште побрзо. Ти мислиш светлост, значи светлост. Ти што мислиш, бе, што е? Најбрзо на света? Ја знам да е светлост. Са чекај малку. Ти сакаш ја како физичар или сакаш ја? Не, не, ме кажи што е најбрзо, што? Најбрзо е мислата. Тоа докажале и психолози, парапсихолози. Така, мислата. Мислата, демек, кога ќе помислам јас Струга, дека сум и Струга и тамо сум, оти ја, тоа мислиш оти е? Или еве, не мора мислата, може, на пример, исто е трепкање со око. Тоа е онај што велим физика и дома на квизојна. Појма немате ви. Ни ти си управо, нити светлината, нити мислата, нити трепкањето. Знаеш што е најбрзо на светот? Знаеш што е? Пролив. Како се кажи тоа? Ретка солица каде води. Заш? Ти дур да трепниш со око, но не стигвиш ни струјена да ја чкрапниш, дур да помислиш шо е, ти више си се испрострел в гашти. Е, вака и на жена ми дома. Абе, никој не знае мене. Ама ако ние сакаме туристи, вака, јас, ако требит нешто, тука ќе бидам јас, а вие што требит нешто, па дојте пак. Господине професоре, мислим, немој да, овај, јесте, можда сте разумели, можда не сте. Тоа е народна логика, па, знате. Мислим. К15!